Во петок во 20 часот и 45 минути, токму тука на овој прекрасен стадион Планет Арена во Гент, Македонија, го има најсилниот и најсериозниот испит, ако може така да кажеме, во овие квалификации за светското првенство. Играат против домаќинот Белгија. Ова ќе биде на некој начин дерби во оваа група, бидејќи играат двете непоразени репрезентации. Македонија е прва во групата со 11 бодови, без пораз, еден бод помалку има Белгија, исто така без пораз, но имаат и натпревар помалку. Се разбира, во нашиот табор се свесни за сериозноста на противникот, очекуваат тежок натпревар. Фаворит е Белгија, но нашите репрезентативци и селекторот се надеваат и очекуваат позитивен резултат. Во продолжение да проследиме дел од нивните очекувања. Мислам дека они вероватно секоја утакмица ја спремаат на секој различен начин како и ние, али мислам дека оваа утакмица сега како се движи, нели, крајот на овој циклус, нели, секогаш поголем и поголем притисокот, така да мислам дека како за нив, така и за нас, оваа утакмица ќе биде една од поважните што потоа може да одлучи што и како ќе биде во наредните две утакмици. Последниот дуел помеѓу овие две селекции во овие квалификации за светското првенство одигран во Скопје заврши 1-1. Токму тој резултат дава надеж за позитивен исход и во петок вечер овде во Гент. Се разбира, македонската фудбалска репрезентација според најавите ќе има и поголема поддршка од македонски иселеници овде во Белгија. Најавите се дека околу 1000 од нив ќе бидат присутни на оваа Планет Арена. Како и репрезентативците, така и ние се надеваме на продолжување на успешните резултати на фудбалската репрезентација и секако позитивен исход од овој натпревар. Од Гент, Белгија, за Телевизија 21, Един Расудар.